Помошта од државата, која пензионерите требаше да ја добиваат пет месеци, е намалена и скратена, истакнаа пензионерите на денешниот протест во Штип. Власта се дрзна и на граѓаните пензионери и ја намали социјалната помош без никакво најавување. Помош имаше по 2000 денари. Покачиле ми 500 денари на тоа, на пензијата, а 500 ми сопреа. И сега како да не сум земал ништо. 1500 денара ми дават. Како примател на 3000 денари, на 23.4. добив известување дека ми е скратено за 1000 денари. Сите кои на овој начин се оштетени можат да поднесат жалба до Фондот за пензиско и инвалидско осигурување, потенцираа од иницијативниот одбор. Ги замолувам сите кои имаат намалување да си отидат во пензиско и инвалидско осигурување, да си дадат жалба и да си ги земат сопствените пари. Тие пари не се на никој. Тие пари се нивни, донесени со закон и треба така да и бидат дадени. Поддршка во нивната намера да го добијат ветеното тие денес добија и од Левица. Таа додатна помош од социјалното кое што ја добиваат, сега всушност им е скратена. А власта се фали дека наводно им помогнала. Пензионерите јасно и гласно кажаа, значи, покачување линеарно на сите, од 3500 денари до 5000 денари и минимална пензија од 18 или дури 20.000 денари. Они живеат со 12.